Пешаци страдаат на патиштата. Статистиката на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата покажува дека оваа категорија на учесници е загрозена во сообраќајот. Потребен е посебен пристап кон оваа проблематика, детектирање на факторите кои ги условуваат сообраќајните незгоди во кои страдаат пешаците, но и поголема едукација за унапредување на безбедноста, посочуваат надлежните. И со втората национална стратегија за унапредување на безбедноста во патниот сообраќај, една од таргет групите со кои што треба да се работи, тоа се категоријата на ранливи учесници во сообраќајот, меѓу кои што спаѓаат и пешаците. И поради тоа, бидејќи само минатата година имавме преку 30 пешаци кои што го загубија животот во сообраќајни незгоди. Недоволната посветеност на кампањите и проектите за подигнување на свеста кај граѓаните се рефлектира со негативни последици. Општинските совети за безбедност во сообраќајот, непознавањето на сообраќајните правила и прописи го детектираат како фактор кој ја загрозува безбедноста. Превентивата во сообраќајот е најголемото нешто кое ќе треба да го одржуваме, да го направиме со оглед на тоа дека голем број на сообраќајни незгоди во државата се токму од неедуцираните кадри, неедуцираните учесници во сообраќајот. Според статистичките податоци на СВР Штип, во втората половина од 2016 и во првото тромесечие од 2017 година, само на подрачјето на полициската станица во Штип со тешки телесни повреди во сообраќајни незгоди се здобиле девет пешаци, од кои едно дете, а полесно повредени биле 22 пешаци, од кои дури осум се деца.